Градоначалникот на општина Брвеница Енвер Пајазити вели дека дел од жителите на општина Брвеница имаат потреба од оброк барем еднаш во денот. Тоа во периодов што следи ќе го овозможиме преку организацијата Банка за храна. Бидејќи ние како општина немаме овај простори, општински или па други вака слободни, ние сме сега во размислување, една веќе е лоцирана и најверојатно ќе видам, ако не, ќе земаме под, веќе сум во приговори, под закуп една просторија, кај што ќе се преуреди за таква намена. Пајазити вели дека храната ќе се доставува со специјално возило до домовите на социјалните случаи. Ама и ние преку со тоа комбе што ќе ни биде на достапно, ќе ги дистрибуирам на тие семејства кај кои немаат, значи не можат они да дојдат до местото кај што ќе биде, него има, ќе се носи тоа, дали ќе биде дневна, неделно, ќе видиме по потребите. Исто кога ќе профункционира, јас сум голем оптимиста дека оваа акција ќе ја поздрават и општо вака граѓаните и ќе има и донатори наши кои ќе донират и ние оваа активност мислам дека ќе проживее. Јас сум голем оптимиста и лично сум се определил да ова работа, овај, ја лично ќе бидем, овај, уклучен активно како дополнителна моја работа ќе биде. Банката за храна во Македонија функционира веќе осма година поред. Прехранува над 300 луѓе во текот на цела година.